ќе бидат доставени вкупно 14.270 решенија за данок на имот за физички лица и 80 решенија за правни лица и над 4000 решенија за комунални такси. Сите граѓани кои имаат недвижен имот и кои не го пријавиле имотот или пријавениот имот претрпел измени, согласно со Законот за даноци на имот, се обврзани да ги пријават сите тие во Одделението за даноци и во Општинскиот центар за услуги. Воедно ги повикуваме граѓаните на општина Гостивар кои не го извршила плаќањето на старите даночни обврски да го сторат истото. Општина Гостивар на даночните обврзници им овозможа и олеснување со што не им наплаќа казнена камата за ненаплаќање на данокот, но и плаќање на рати на даночните обврски доколку исплатата ја извршат на време. За секоја забелешка, граѓаните можат да се обратат до Одделението за даноци и до Општинскиот центар за услуги. Исто така ги информираме граѓаните дека на веб страницата на општината од оваа година ќе бидат прикажен и прегледот на даночните обврзници кои поради различни причини нема да имаат примено даночно решение за оваа година. Општина Гостивар исто така е една од ретките општини во земјава која има воведено нов софтвер е-даноци, модел кој им овозможува на сите граѓани без оглед каде се наоѓаат преку вградената апликација на веб страницата на општината да можат да добијат информации за своите даночни обврски. Ги повикуваме граѓаните дека во текот на овој период овластените вработени за проценка на недвижен имот ќе излезат на терен за да извршат проценка или пак репроценка на недвижниот имот, со што граѓаните ќе добијат реален преглед за нивната пазарна вредност на нивниот имот, а исто така ќе бидат решени и постарите барања на странките кои останале нерешени и ќе ги исполнат правата поднесени преку нивните барања и нови даночни пријави.